Велитат Македонски шуми образложува дека имате влезено во државно земјиште. Има ли воопшто во тој дел државно земјиште? Нема државно земјиште, значи тоа е лично моја, моја собственост, е во имотниот лист, кај што сум собственик на таката срка парцела, 37.575 метри квадратни. Што имам одобрение од природна фирма за маркирање на, на дрва, имам одобрение за дрвна маса од 800 куби. Има ли воопшто државно земјиште околу вашата земјиште? Нема државно земјиште околу мојата парцела, значи нема државно земјиште, се се приватни собственици, но приватни лица. А како почна целата приказна? Кога добиено одобрението за сеќа? Значи, одобрението за сеќа, јас поднесов барање за одобрение за сеќа, поднесено на 13.5.2013 година. А почната е сечата на 13.5.2013 година, во 11 сам. Добро. Од кога датира земјиштето на име на вашата фамилија? Земјиштето датира од 1954 година. Значи, со движење на имот, што цело време се менјава собствениците, што е на похла. Значи, е фамилијарно? Да, фамилијарно земјиште од прадедо на дедо на татко ми, сега е на мој. И сега Македонски шуми, мене ми викаат дека тоа земјиште не е мој. Значи, дека тоа е нивно земјиште, а јас имам документи, сите цела потребна документација имам, дека е лично мое, дека сум еден сред собственик, со елаборати, со имотни листови, со се. Значи, во 2013 година некои од порталите пишуваат дека тоа земјиште всушност не било жиго, дека дрвата не биле жигосани. Не е точно. Значи, еве го одобрението. Магистер Блажо Чонев излезен на терен, направено записник, фактичка за состојба на лице место. Обележено е со црвена боја од него, со плава боја од моја страна. Значи, кај треба да се сече? Од тие рамки нема излезено нигде на. Тоа е лично моја земјиште, значи нема потреба да изливувам јас надвор до тие белеги. И сега они ме терат од мене дека јас сум сечел во државно земјиште, што не е точно. Колку од дрвата се сечени? Од 800. И воопшто за колку кубика дрва се работи? Се работи за одобрени 800 кубика, од кои се сечени 124 кубика, се извезени, а другите што ми беа исечени за извезување, шумската полиција дојде, е со еден обичен лист дека треба подигнат дрвна маса од место викано Рашен, а местото кај што беа дрвата се вика Змиерник. И он е само со еден фотокопиран лист од принтер, без печат, без ништо, дојда, мора да ги земе. Ја му викам, покажи ми документ. Он ми вика, еве ти документ. Ја му викам, тој документ, јас не го признам. Викнав и телевизија, али телевизијата се сврте од нивна страна. Добро, велите дека има разлика во исечената количина во документацијата на судот. Колку пишува таму? Овдека, во зелените дрва кај што ми е дала записникот, пишува дека се одземени 40 метри просторни. А у записник од судот од Велес пишува дека се одземени 36. У апелација одека дојде службеничка полномошник од ЈП Македонски шуми со 30 кубика, 30 кубни метри. Што у три различни случаи се менјава дрвната маса. Добро, каде се сега заплените дрва? Во Велес, во Слалот, на ЈП Македонски шуми. Имате ли информација дали има некоја промена? Па, јас имам информација дека дрвата се продадени. Од денот кога се одземени, не ни биле однесени во Слават, дека треба да се продадени. Добро, значи сега по ваше барање се префрла целиот случај на апелација? Да, префрлен случај на апелација одека, зашто во Велес беше многу напната ситуацијата. И по моје барање случајот префрлен во апелација во Скопје. Значи да се отвори од почеток случај да се разгледа со вештачење, со сите работи.
Добро, во Велес, што се случуваше во судницата? Затоа што нели имало притисок, имало молчење? Па, во Велес, во судницата, се имала право само од ја помагалски шуми да зборува. Адвокатот мој не смееше збор да каже, ја исто. И така. Добро, значи сега кога е следното судење? Сега следното судење е утре, на 25.11. во Велес. А... Тоа е всушност и последно во Велес, така? Па, се надевам. Зашто мене ми стигна дека сум осуден, а од ствари немав ни добиено покана дека треба да идам на суд. Мене ми известија што е Блажо Чонев, подписник на неговата агенција што е, он ми се јави, ми каже дека треба да идам на суд, а јас немав никога покана за на суд. И сега утре таму сме на суд, со нив, што јас прв пат ја се појавам на тоа судење. Кога се имало три рочишта, а ја појма немам. И сега утре ќе ми биде прво појавување. Па ќе видиме што ќе биде, дали ќе биде последно или ќе биде прво. Добро, а целиот случај кога ќе се префрли на апелација, што очекувате од судот? Па ќе видим. Очекувам да испадне правдата. Имате ли информација дали има притисоци врз околните собственици, врз собствениците на околните земишта да префрлат имотот на државно име со цел да ви бидат одземени? Па има, има некои луѓе што има вратено земиштето, да, значи тоа е национализација на земиштето што е, што има вратено, па Македонски шуми им бара да направат пренамена, да им си остане тоа што им пишувало. Па не знам таму што. Тоа не било нивно, не биле собственици. Има многу случаи, има како мене овака.